Проектот Спортски академии се реализира помеѓу Фудбалската федерација на Македонија, Агенцијата за млади и спорт, како и општините ширум Македонија. Преку дисперзирани паралелки, овој проект на спортски гимназија или академии функционира во 7 градови во државата, меѓу кои и во Струмица. Во Средното општинско училиште Никола Каре функционира спортската паралелка за фудбал и кошарка. Според класниот раководител Митко Алачки од училиштето Никола Карев, интересот за оваа паралелка е голем. Паралелката е формирана на почетокот на школската година, од 1 септември, беа запишени 32 ученика, од нив 27 машки, 5 девојчиња. Заинтересираноста е добра, голема, се оди на часови во училиштето со Никола Карев, а другиот дел, практичната настава, се изведува моментално во спортска сала со Никола Карев, а додека беше добро времето, на терените во на стадион во село Градско Балдовци. Што очекувате од денешниот натпревар? Па сега тоа е реванш и очекувам победа. Денеска е Варвара и да ни тргне цела година со победа. Со спортската паралелка во Средното основно училиште Никола Карев раководи тренерот Васко Георгиев. Значи, веќе од ова е прва година, откога почна со работа првата гимназија, спортска гимназија во Струмица, паралелка за фудбал. Мислам дека ова е една прекрасна идеја во соработка на Фудбалската федерација на Македонија, Агенција за млади спорт и општините низ Република Македонија. Па така општина Струмица мислам дека излезе во пресрет на федерацијата и направи еден прекрасен проект во интерес на децата да има фудбалска паралелка и во Струмица. Мислам дека ова е една добра можност на сите деца кои сакаат да се занимаваат со спорт, односно со фудбал, а во исто време да учат нормално, сигурно и средно училиште, така да приоритетно на оние деца кои сакаат да се занимаваат и со фудбал. Имаат скратен број на предмети, околу 7 или 8, и главна дејност на овие деца е спортот, фудбал. Од спортската академија изразија голема благодарност до општина Струмица што се вклучи во овој проект, бидејќи има голема заинтересираност за оваа спортска паралелка. Струмица е расадник за спортски таленти, тие се надеваат на добри резултати во иднина, како и желбата да се отворат повеќе вакви спортски паралелки. Спортската академија од Струмица денешниот натпревар го заврши со победа со 3-0 против спортската академија од Штип.